Станковска, попозната како Теа, е една од најталентираните македонски поп пејачки. Кариерата на ѕвезда што се раѓа е во вистински подем, па со секоја нова песна и видео, младата пејачка знае сѐ повеќе да ја заинтересира и заинтригира јавноста. Теа тоа ќе го направи и со новото музичко парче, за кое снима спот кој наскоро ќе ѝ биде претставен на македонската јавност. И за овој хит во најава, довербата му е дадена на докажаниот македонски продуцент Лазар Цветковски, додека стиховите ги напиша самата таа. Тимот на Ексклузив беше на лице место, односно на снимањето на новиот спот на Теа, непречекана смејана во препознатливо провокативно издание, и ни откри сѐ за спотот, новиот албум, но зборувавме и за приватниот живот. Здраво, Теа, денеска сме на снимањето на твојот нов спот. Дали можеш да ми го откриеш насловот на новиот сингл, меѓутоа и зошто истиот е толку посебен за тебе? Песната е насловена „Кога најдобро те познавам“. Текстот е мој, музика и аранжман Лазар Цветковски. Самиот албум е насловен „Која сум јас“. Која е Теа Трајковска? Па, ќе дознаете. Не, се шалам. Идејата за насловот ми дојде од самиот факт дека сепак го гледам како едно биографско парче целиот албум. Секоја песна е многу важна за целиот мој развој како артист, од кога сум почнала до тука. Секоја песна е која сум јас, која е Теа, ама во некој различен период од мојот живот. Кога е изгледот во прашање, бидејќи си секогаш сексибилна и провокативна, што најчесто кажуваат луѓето за твојот изглед? Читаш ли коментари, слушаш ли коментари? Да, искрено и читам и слушам коментари. Нормално имало секакви, бидејќи не е јавна професија. Меѓутоа, што е интересно, од повеќе луѓе имам добиено таков коментар, па еве ќе го кажам мојот дизајнер Папас, па еве и Сергеј ќе го кажам, дека јас што и да направам и колку тоа и да е провокативно, никогаш не изгледам вулгарно. Тоа е најголемиот комплимент што го имам добиено. Ќе те прашам и за твојата релација со Панчо, бидејќи многу често се зборува дека сте заедно. Каков е вашиот однос? Сме многу блиски пријатели, значи тоа не е тајна дека сме блиски приватно. Нашето пријателство почна од нашата заедничка песна, што може да ја слушнете на YouTube. А сам себе рекламирал. И that's it. Слушај,